Ма де кај си да му се сневе? Ево, бе, ево, дојде, имат, немат. Не, ти што дојде, фала ти. Ама со пустиве Ресенчани накрај не можам. Абе, зошто што му фали Ресенчани, најубави луѓе се? Најубави луѓе се, ветар во магла. Са, не љути се. Сега. Убо дете си, супер пееш. Прво, тоа е веќе закон. Барем пола сундук јаболка да донесеше, не донесе. Добро. Бакарнин од Грнчари ме измами, не донесе. Чамли ме мами 3 години. Она од Лавци ме мами 5 години. Она од Јанковец Илчета веќе попара ме направи, еден сундук, едно вреште, ништо. Значи, ти ми си доказ дека вака ми ме речено. Ако грешам, нека изгорам. Така. Не е проблем. Не така. Ми викат, на Ресенчанец поубаво месо побарам, отколку јаболка. Абе, види, сега сезонава ја утнавме каде. Сега почват нови да се берат. Како да донесиме јаболка? Како бе сезона? Да ме викневте во октомври, ќе ви донесевме јаболка. Сега затоа ресани донесовме од Агропот. И плюс ги спомна најубавиве луѓе, сега од Ресен како да правиме? Абе, не се многу убави, туку јас откако памтам за Ресенчани 30 години наназад, али нешто више, дали град ве мават јаболкниците, дали не чини сезоната, дали ветар имало, дали се повлекло езерото, дали баба Рога дошла. И еден сундук јаболка од 100 души што ги познавам. Море. Ево, тотално сум разочаран. Абе, во тоа за омо, меѓутоа да не беа Ресенчани, не ќе можевте Битола да дојдете. Точно. Е, затоа. Тука ни убаво ќе застанеме на едно шеќер. Ајде да не се расправаме. Добро, се нема со ќудење. Не, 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 уба работа. Ајде, ќе оставиме за октомври, за следното снимање, барем, море, тебе јас да те пуштам. Грнчари, Наколец, Волкодери, Еден шлепер јаболка. Не бе, еден шлепер, по едно најлоче, пет-шест сундуци да стани се. Разно разни. Во право. Ај, дури сме кај јаболката, некое песниче да оприме ние, па нек за убо нека биди. Дете, терајте!